Турција е домаќин на првиот досега светски хуманитарен самит, собир спонзориран од Обединетите нации со цел како подобро да се одговори на глобалните кризи. Генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки-мун оцени дека светот се наоѓа во најлоша хуманитарна ситуација од Втората светска војна. Околу 60 милиони луѓе се раселени низ светот, а околу 125 милиони имаат потреба од помош и заштита. На собирот на кој учествуваат и представници на цивилни организации и на приватниот сектор, главни цели се мобилизирање на финансиските средства и постигнување согласност меѓу лидерите за прашањето како справувањето со раселените лица со почитување на меѓународното хуманитарно право. Меѓутоа, од организацијата Доктори без граници, која го откаже учеството на собирот во Истанбул, соопштија дека ја губи надежда дека ваков вид на средби би можело да придонесат за подобрување на состојбата. Отаму вела дека не може да видат како самитот би можело да им помогне на луѓето или на медицинските работници кои се соочуваат со насилства во Сирија, Јемен, Јужен Судан, со мигранти блокирани на границите на Јордан, Турција, Македонија или со бегалци кои се обидуваат да најдат заштита во другите делови на светот. На собирот во Истанбул има околу 6000 учесници од 150 членки на Обединетите нации, вклучувајќи и 60 на шефови на држави или влади. In the context of this very broad and wide coalition, you know, it's very unlikely that во еден ваков широк состав навистина е тешко да се дојде до прецизни заложби, вели Иван Жержановски, координатор на програмата на Обединетите нации за развој. Тој сепак додава дека целта на самитот во Истанбул е да ги постави условите за промени и да обезбеди рамка за конкретни мерки. Рускиот претседател Владимир Путин нема да учествува на собирот. Официјална Москва соопшти дека Русија се сомнева во она што ќе може да се постигне на самитот и од земјите членки на Обединетите нации нема да го испочитуваат договореното. Во меѓувреме, вториот човек на светската организација, Јон Елиасон, изјави дека е необходно да се застане во одбрана на меѓународното хуманитарно право. Тој, подсетувајќи на напади врз болници и на, како што рече, средовековни обсади на цивили во Сирија и Јемен, оцени дека ова право е се повеќе занемарувано. Ние треба да застанеме во одбрана на меѓународното хуманитарно право. Видовме распад и непочитување на меѓународното право, што прави огромна штета во светот, рече Елиасон во Истанбул. Изразувајќи восхит за Доктори без граници, сепак тој изрази изненаденост што оваа организација се откаже од самитот и надеж дека нејзиното раководство ќе види дека оваа конференција ја постигнала својата цел. Инаку коментаторите очекуваат турскиот претседател Реджеп Тајп Ердоган да го искористи самитот за да го нагласи придоносот на неговата земја, која досега има примерно над 2 милиони и 700 илјади бегалци од Сирија.